Помина речиси 30 на години, кога така да речам, за прв пат го посетив многу вековниот македонски православен христијански храм, манастирот Свети Архангел Михаел, распослан во едно многуте, така да речам, орловски гнезда, раштркани во Прилепската Крали Маркова средновековна тврдина, да направам документарен запис за овој манастир, за документарната програма, како млад номинар, кога ги правев првите чекори во областа на документаристиката во тогашната радиотелевизија Скопје, денешната македонска радиотелевизија. Почитувани мои, ете како што вели народот, по 30 на години повторно дојдов во градот под Марковите кули, Прилеп, ден пред патрониот празник на градот Прилеп, Свети Никола Мираклијски чудотворец, меѓународот попознат како Свети Никола Зимен, овој пат по покана на црковниот одбор на Жабенскиот Параклис, чие име го носи исто така на Свети Никола Мираклијски чудотворец, и мештаните од прилепската населба Жабино Мало, чиј патрон име на мештаните на оваа прилепска населба, чие празнување жителите на оваа населба го прават, така да речам, на заслугот на овој православен христијански празник, речиси 12 на години. Како по стар обичај, кога патувам низ Република Македонија, низ руралните региони во Република Македонија, низ заборавените македонски села и така да речем низ призградските и градски населби во Република Македонија, мој верен сопатник е стариот руски джип од марката КАМАЗ. Овој пат мојот стар верен пријател, рускиот джип од марката КАМАЗ, малку го остави и тој да се пододмори, што се вели, да се подотера, што се вели, да се подготви за зимските путешествија што го чекаат. Овој пат за прилепската населба Жабино Мало, како што претходно напоменав, не тргнав се мојот стар пријател, олтајмерот од марката КАМАЗ, од джипот КАМАЗ, кој што го оставив да одмори малку, како што напоменав, туку од железничката станица во Скопје, со возот кој што секој ден во утринските сати тргнува во 6 часот и 53 минути во правец на Битола, во правец на Прилеп. И тоа со познатиот нов воз, меѓународот попознат како Цетунг, Мао Цетунг, кое име го има добиено по поранешниот државник на Република Кина Мао Цетунг. За да стасам навреме на утринското богослужение и богословениот ручек, каде што во црковниот двор ме пречекаа соборниот народ, заедно со еден од денешниве најпознати не само во македонскиве, балканскиве, туку и во светски рамки, географи, етнолози и историчари, професорот Драгослав Миношки, кој беше дојден по нова истражувачка мисија во оваа регија. Зоране, да те замолиме ако може, предлагаме ако може, најсетне од професорот Драгослав Миновски да ги чуеме неговите истражувачки сознанија за црковно-манастирскиот духовен живот во сета Прилепско-Пелагониска регија. Нивниот предлог со задоволство го прифатив. Оваа прилика на овој денешен ден, кога се наоѓаме во еден прекрасен православен христијански храм, би сакал да споменам дека ние, како држава Македонија, сме мали, да речам мала држава по територија, меѓутоа имаме толку многу светилишта кои што по својата убавина и по својата уметност, по својата архитектура се ненадминати и по кои што светот нас не препознава. И тие светилишта се дел од нашата духовна и национална генеза. Тие ја символизираат нашата самобитност и нашиот национален и нашиот, да речам, духовен идентитет. Кога се наоѓаме во Прилеп на овој светол ден, денес, јас би сакал да споменам дека Прилеп од секогаш градел и имал православни светилишта и од постар, но и од понов датум. Сакам да споменам дека меѓу најстарите православни светилишта во градот Прилеп се црквата Свето Благовештение, некаде од 1838 година. Нешто подоцна е изградена и црквата Свети Кирил и Методи, попозната меѓу прилепчани како Параклис. Од понов датум би ја споменал црквата Света Петка, која што е изградена во населбата
точила и која што покрива, да речам така, еден голем населен реон во Прилеп. Изградени се и два помали православни христијански храмови во болницата во Прилеп и кај салата, спортската сала Македонија. Традицијата е збир на материјални, технички и духовни знаења и достигнувања на вредности и модели на однесување. Традицијата е првенствено устно, а потоа и писмено пренесување на знаења, вештини, манири и обичаи во рамките на една култура. Таа е повеќе слоен поим, па ја вклучува устната традиција како таква, но и сите обичаи, обреди, конвенции, верувања, научени знаења, уметности и занаети, ритуали, морални правила. Традицијата на еден народ е многу важна, бидејќи го одржува континуитетот и етничките особености на тој народ. Народните обичаи се создавале за задоволување на различни човечки потреби, а како што се развивале и менувале одредени потреби, се менувале и обичаите. Денес има се поголема тенденција за обновување на обичаите и нивно прилагодување на помодерен начин на живење. Постојат ритуали кои вклучуваат славење на одредени денови во годината. Кога станува збор за ритуалите, религијата игра многу голема улога, која вклучува облици на однесување за време на прославата на важни светци и пророци. Традицијата има улога да ги зачува обичаите, навиките, обредите, како и да ги пренесува, но денес се работи на систематско собирање и архивирање, филмско, новинарско, музичко и слично, за да не се изгаснат елементите на традицијата кај народите. Голема улога во зачувувањето на традицијата има јазикот што го зборува одредена нација. Без јазикот, како средство за комуникација, било вербално или невербално, не е можно да се зачува традицијата или да се доближи до другите народи. Традицијата на нацијата е извор на целото богатство. Традицијата на еден народ е олицетворение на сето богатство што може да ја презентира една земја. Во Македонија таа овозможува да се зачува, негува и афирмира културниот идентитет на македонците и Македонија, бидејќи македонското творење има бесценета вредност како културно обележје. Традицијата на еден народ е олицетворение на сето богатство што може да ја презентира една земја. Во Македонија таа овозможува да се зачува, да се негува, да се афирмира културниот идентитет на македонците и Македонија, бидејќи македонското творење има бесценета вредност како културно обележје. Македонија има непроценливо културно-историско наследство. Македонија е земја во која минатото оставило скапоцени траги, а сегашноста уште повеќе ги разубавила и ги опременила. Во Македонија, старата и богата македонска традиција на најубав можен начин се измешала со напредокот и со современиот живот, па така сплотени заедно представуваат една успешна целина која во себе ги содржи сите елементи на една култура која се темели на своите вековни обичаи. Македонците се топли, дружелюбиви и едноставни луѓе, со големо срце, луѓе кои ги има низ цела Македонија и кои се душата на овој прекрасен дел од земјата. Верските празници го обединуваат народот, го поттикнуваат да ги продолжи вековните традиции и обичаи, кои ги негувале и чувале нивните предци и ги создавале црковното македонско градителство и уметничкото и културното богатство. Значајно е тоа што божествените литургии
ги посетуваат и многу млади луѓе, кои правилно ја толкуваат и ја применуваат православната христијанска вера, а некои од нив учествуваат во процесијата, во црковното хорско пеење, во зависност од афинитетот, учествуваат во одржувањето на сакралните објекти, како помош и придонес на сопствената вера. Во врска со празнувањето на црковните празници, се вели дека со празникот треба да се живее, истиот треба да се доживее, да се празнува за да бидат душите полни со радост. Радоста во Господ и радоста од Господ не може ништо да ги намали или замени. На празникот празнува секоја македонска православна душа. Празнуваат и иселените македонци, кои постојано доаѓаат во посета на своите таткови и родни огништа. Да останеме во родните места, со нас да останат и верата, и црквата, и народот, и македонската држава. Почитувани мои, Бога ми мерак ми беше што ете Господ и мене ме донесе да дојдам на гости во ова прилепска населба на незината слава посветена на Свети Николај Мираклиски чудотворец, чие име речиси повеќе од една деценија го носи неодамна изградениот црковен параклис и јас да бидам дел од всенародното празнување, а воедно да го натополнам моето досегашно сознание и за многуте адети, обичаи, селски, црковно-манастирски всенародни празнувања, кои мештаните од оваа населба ги има со себе донесено, населувајќи се во оваа населба во изминатите неколку децении од селата кои во тоа време припаѓаа на општината Прилеп, со надеж дека меѓу помладите жамиромалци, пораѓање, особено меѓу оние поупатени во областите на историјата и антропогеографијата, ќе се изнајдат и љубопитници и ентузијасти кои за голем број прашања, изнесени, делумно фатени или недопрени овде, ќе вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната правна заборавот. Но пред да ја видите приказната за пригодната празнична прослава што ја организираа мештаните од ова населено место во чест на нивниот патрони празник, ќе се обидам да ви пренесам дел од моите сознанија за Свети Николај Мираклиски чудотворец. Овој важен лик од христијанската религија е роден кон крајот на 3. век во градчето Патра, во малоазиската област Ликија, за време на римскиот цар Валеријан, како единствено и измолено од Бога дете на верните, богати и угледни родители Теофан и Нина, кои решија да му го посветат на Бога, принесувајќи му така дар. Уште со самото негово раѓање, светото предание му препишува чуда. Неговата мајка Нина чудесно се излечила од болестите откако го родила. На денот на неговото крштавање, без човечка помош стоел на своите нозе 3 часа, подостојно да ја прослави Пресветата Троица. Уште од најрана возраст, како бебе, ги почитувал и се придржувал на постите во среда и петок, така што не го прифаќал мајкиното млеко во тие денови додека неговите родители не завршиле со вечерните молитви. Како дете, со голем восхит присуствувал кон проучувањето на Светото Писмо, преку ден не го напуштал храмот, а ноќе се молел и читал книги и на тој начин станувајќи достојно место за пребивање на Светиот Дух. Знаењето за духовниот живот Свети Николај го стекнал преку својот чичко Николај, епископот Патриски, кој го назначил прво за чтеец, а потоа и за свештеник. По смртта на родителите, Николај им го раздал наследениот имот на сиромасите и ништо не задржал за себе. Додека бил свештеник во Патра, тој многу се прочил со делата на својата милостиња за да го исполни зборот Господов.
Наскоро, чичкото на овој светител реши да оди на свето поклонение во Ерусалим, препуштајќи му ја грижата за стадото на својот внук. Овој не само што се покажал достоен и вреден за довербата, туку сето тоа го правил со крајна послушност и љубов. Откако неговиот чичко се вратил од поклонението, Свети Николај побарал благослов за тој да оди во светата земја. Пристигнувајќи во Ерусалим, му заблагодарил на Создателот токму на местото наречено Голгота. Ги посетил сите места во светата земја и посакал да се повлече во пустината и да се замонаши на Синај. Но божествен глас му се јавил, велејќи му да се врати во родната земја. Кога се вратил во Ликија, се замонашил во манастирот Новиот Сион, основан од неговиот чичко, длабоко посакувајќи го мирот и тишината. Но уште еднаш Божјата волја покажала дека има други планови за него. Му се јавил божествен глас, велејќи му да го напушти манастирот и да се врати во светот, во мир, каде најдостојниот би го прославил Бога. Светителот со целосно послушение ја напуштил Патра. Светителот набрзо бил избран за епископ на Мира, откако еден од епископите на Советот, кој го бирал наследникот на Јован, одлучил новиот епископ да биде назначен од Бога, а не од нив. Така, еден од постарите епископи добил визија на сјајен човек кој му рекол дека првиот човек кој ќе влезе во црквата истата вечер треба да биде следниот архиепископ и дека неговото име ќе биде Николај. Стариот епископ веднаш поитал кон храмот Божји во очекување на човекот кој ќе биде таму. Пред портите го чекал Свети Николај, кој секогаш прв пристигнувал на литургија. Откако го прашал како се вика, светецот му одговорил: се викам Николај, учителу, и твој слуга сум. За време на гонењето на христијаните под Диоклецијан и Максимилијан бил ставен во затвор, но тој и во затворот ги поучува луѓето на законот Божи, не допуштајќи да се поколебаат во верата. На старост малку се разболел и се упокоил во Господа, за вечно да се всели во небесното царство, продолжувајќи да чудотвори на земјата, помагајќи на верните и прославувајќи го својот Бог. Неговите мироточеви мошти биле чудотворно пренесени во Бари, Италија, каде што се наоѓаат и ден денешен. Неговото име се слави насекаде низ светот. Култот на Свети Никола е познат од 6 век, а најстарото житие за него потекнува од 9 век. Во едно многобројните житија посветени на Свети Никола Мираклиски е и житието кое се раскажува дека по пронајѓањето на Светиот крст од страна на царицата Елена, многу луѓе тргнале да ги посетуваат светите места. И архиепископот Николај тргнал на вакво патување, на кое се случиле многу чудни настани. Житието раскажува дека додека патувале по морето, Николај предскажал големо невреме, но морнарите, познавајќи ги метеоролошките услови, го исмевале, велејќи му да не зборува за работи што не му се познати. Но кога набргу навистина фатило страшно невреме, кога се крнале големи бранови, кога сите очекувале несреќа, Николај се помолил на Господа и бурата престанала. Исто така во едно од многобројните житија посветени на Свети Николај Мираклиски е житието во кое се раскажува дека во тоа време во градот Патра живеел некој човек кој што ненадејно го изгубил богатството и бидејќи не бил способен да се бори во животот, бил решен и со нечесни средства да остварува средства за живот. Имал намера да ја жртвува дури честа на своите 3 черки, но во тоа го спасил Свети Николај, кој ноќно време низ прозорецот му дофрувал пари.
Со тие пари таткото ги омажил и трите ќерки, а кога разбрал кој му го дава богатството, се поклонил пред Николај и со солзи во очите му благодарил со зборовите: ако не беше те пратил Господ да не спасиш, јас не можев да одолеам на искушенијата, ќе паднев во грев и ќе ја жртвувам честа на моите ќерки. Исто така, во едно од многобројните житија посветени на Свети Николај Мираклиски е и житието во кое се раскажува за враќањето на Свети Николај од Палестина, а откако се качил во бродот и откако бродот запловил наместо во правец на Лактија, туку во морските ширини, откако и по опомената која ја добил капетанот на бродот од страна на Николај, и дури капетанот на бродот му се заканил на Николај, од ненадеж се создал силен ветар, кој ветар го насочил бродот во правец на Лакија. Почитувани мои, предлагам дел од ова народно црковно празнување, посветено на патрониот празник на прилепската начелба Жабино Мало, чиј патрон е Свети Николај Мираклиски чудотворец, да проследите во продолжение на оваа репортажа. Потекнува од две фамилии. Фамилија по татко, и морам да представам, Сурковци Никодим, прекрасна фамилија, и Дрен Смолај, мојата мајка Транка. Ова е претежно фамилија од мајка ми страна, кај што прадедо ми Цветко има подигнато манастир Свети Илија. Ден денеска христијаните си го празнуваат 2 август, а јас од мојата 6 годишна возраст имам продавано свеќи. Оти имаше едно храмче прадедо ми што го изгради и вака беше придвижено наваму, казарни имаше таму, не беше онака светски храм. Ментално е светски храм. Не беше така, јас продав свечи, Филипче и Мира онде кај театарот, ги носеа свечите, ние за манастирчето, вамо таму, Дрен Смолај, покрај меѓа. Значи, од мојата 6-та година, јас сум инволвиран дека ова е то што нас треба да не представува. Тоа е христијанство и што друго. Одиме прва братучеда сестра Јулијана, војна сопруга на Вујко ми Орде, Цвете на Ордан, брат на моја сестра, син на Коста. Коста е син на Цветко, што го издаде манастирот, изгради, не сваѓа погрешно. Даниел, син на тетка ми Оле, познати во градот Кокожевци, другите двајца ги нема, иначе тие се тројца бече, а ово мало девојче има родено 3 јунаци, одлично. Овде одиме, овој е брат најстариот на мајка ми, после го е мајка ми, овој е Вујко Милчо, тој е назначен за управа од баба, како се викаше, Копачина. Баба Кита, ама... Само момент. Баба Кита го викна Вујко Милчо за да ја наследи управата на црквата во Дрен Смолај. Ова е супругата негова Милка. Овде е синот мој најстар, Анđело. За Анđело, Џовани и Александар, тројцата мои синови, села брат. Ова е само да дава здраве. И овде е братучет Микиле, кај што потекнува од прабратуче брат од Никоди, тој е страната на татко ми, ние сме Сурковци, татко ми Владимир и татко му Славе браќа. Јас велам пак, и овде имаше Беровци, до сега брзо немаат црква. Немаат црква, ама Сполесци му си го дотера. Ене си има две цркви. Во Прилепец нема црква. Овај си го си ги натера да има црква. Значи, со Господа нема заебанци. Јас велам, дедо ми мој го направил манастиров.
Ниеден човек не прави манастир бадигала. Значи, луѓе да сватат луѓето, секој ден да свати. Подарно не правиш манастир. Значи, те чека нешто. Јас, дедо ми го направи по сон. И кога сонуваше сонов, му кажа светецов дека мора да го направиш манастиров. Те му вели дека немам пари, дека не можам. Нешто не можеш, јас сум со тебе, му вели. Шо ќе ти речем, кај ќе ти речем, ќе одиш. И ќе му кажи на човекот. Која година е ова? Тоа е 49-та година, значи тогаш 1949 година кога не смееше да спомниш за црква. Во најлошото беше колку пати беше типан полицијата во Тројаци, ради тоа што проповедаше да речем дека ќе се гради манастир. Ама со Божјата сила да речеме тој го онади. Претварците не му веруваа дека треба да дојдат. Тие таму одеа по дрва, сечеа Дренската планина, а светецов му вели оди ќе поиш во претвар, ќе му кажеш на тие дрварите да дојдат да помогнат кај манастирот. Ама тој тие да речеме викат, абе те вату без од тебе, си ја зели конава, одиш по село да кажеш ова она. Јас реков, кажав што треба. Не го верува, ама по известно време, откога се направи манастир оваму таму, се направија соби, селаните што се направија, има посебна соба претварците, значи посебна претварска ја викаме соба, ради тие што се дрварите, дојдоа, си направија посебна соба и ја викаме претварска соба. Значи нема со Бога играње. Дали било така и така? Јас едно би додал дека овој разговор ние ќе продолжиме кога ќе дојдам во селото Дрен. Добро е. Сега Јас уште едно ќе ти кажам. Во нашето село има во Турско, уште една минута. Во нашето село има загинато во Турско, значи Железаров, војводата Железаров е кај нас отепан во селото, над село тука над манастир, и уште еден има незнаен јунак, двајца има закопано во гробиштата, ти не смееле да надат. Едниот е жив, го влечкале ни село, го мачеле турците и го отепале. И закопан е исто горе во Дрен, кај што е Железаров дула под него. Како што напомнав ние, здраве Господ, ќе дојдеме во селото Дрен. Така, ќе дојдеме во Дрен, ќе прошетаме низ селото. Јас еве овде ќе да речеме ова што се обновило, е убајна, оти. Еве вака се собра луѓе, се почитува и најубавото нешто е тука, да ние македонциве да се пазиме, да се чуваме како очите во глата. Чим црквата е запоставуваш, значи ништо не си. Јас велам пак, и овде имаше Беровци, до сега брзо немаат црква. Немаат црква, ама сполецу си го дотера. Ене си има две цркви. Во Прилепец нема црква. Овај си ги натера да има црква. Дедо ми мој го направил манастиров. Ниеден човек не прави манастир бадигала. Значи, луѓе да сватат луѓето, секој ден да свати. Подарно не правиш манастир. Значи, те чека нешто. Јас, дедо ми го направи по сон. И кога сонуваше сонов, му кажа светецов дека мора да го направиш манастиров. Те му вели дека немам пари, дека не можам. Нешто не можеш, јас сум со тебе, му вели. Шо ќе ти речем, кај ќе ти речем, ќе одиш. И ќе му кажи на човекот. Која година е ова? Тоа е 49-та година, значи тогаш 1949 кога не смееше да спомниш за црква. Во најлошото беше колку пати беше типан полицијата во Тројаци, ради тоа што проповедаше да речем дека ќе се гради манастир. Ама со Божјата сила да речеме тој го онади. Претварците не му веруваа дека треба да дојдат. Тие таму одеа по дрва, сечеа Дренската планина, а светецов му вели оди ќе поиш во претвар, ќе му кажеш на тие дрварите да дојдат да помогнат кај манастирот. Ама тој тие да речеме викат, абе те вату без од тебе, си ја зели конава, одиш по село да кажеш ова она. Јас реков, кажав што треба. Не го верува, ама по известно време, откога се направи манастир оваму таму, се направија соби, селаните што се направија, има посебна соба претварците, значи посебна претварска ја викаме соба, ради тие што се дрварите, дојдоа, си направија посебна соба
и ја викаме претврска соба. Значи нема со Бога играј. Нашето село има загинато во Турско, значи Железаров, војводата Железаров е кај нас отепан во селото, над село тука над манастир, и уште еден има незнаен јунак, двајца има закопано во гробиштата, и не смееле да надат. Едниот е жив, го влечкале ни село, го мачеле турците и го отепале. И закопан е исто горе во Дрен, кај што е Железаров дуva под него. Како по стариот обичај, парохискиот свештеник на влезната црковна порта го пречека членовите на црковниот одбор, сетне и на собраниот народ. Како што е редот, прв меѓу еднаквите пред влезот во Божиот храм, свештеникот направи црковно метање. Влезе во Божиот храм, се покули пред царските двери, го бакна светиот престол. Започна утринското богослужение во чест на Свети Николај Мираклиски, чудотворец. Славен е нашиот Бог, постојано сега секогаш и во веки веков. Амин. Свјати Боже, свјати крепки, свјати бесмртни, помилуј нас. Свјати Боже, свјати крепки, свјати бесмртни, помилуј нас. Свјати Боже, свјати крепки, свјати бесмртни, помилуј нас. Слава Отцу и Сину и Свјатому Духу и ниње и присно и во веки веков. Амин. Пресвитая Тројца, помилуј нас, Господи, очисти грехи нашија, Владико, опрости беззаконија нашија, свјати посвети исцели немошти нашија, имено Твое го ради. Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј. Отче наш, иже еси на небесје, да свјати сја име Твое, да приде царствие Твое, да буде волја Твоја, иако на небеси на земји. Хлеб наш насушни даш нам днес и остави нам долги наши, ако же ми оставljam должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас од лукаваго. Яко Твое царство и сила и слава и Отцу и Сину и Свјатому Духу и ниње и присно и во веки веков. Амин. Правило вери, образ кротости, воздржанија учителја, јавил сја саду Твоему, јаже вјештеј истину, се го ради, стјажал еси смирение, високаја, ништетою богатаја. Отче, свјаштено началниче, Николаје, моли Христа Бога, спаси ся душа наши. Господи, кој се си направил со својот збор и си наредил на земјата да раѓа многу различни плодови за наслада и храна наша, кои трите момчиња и Данила, кога биле во Вавилон хранејќи со семиња, си ги покажал послед тоа нешто биле во слас хранети. Ти самиот се благ цару, благослови ги и овие семиња со различни плодови, зашто во Твоја слава и во чест на Светиот Николај Велики чудотворец и за спомен на оние што починале во благочестива вера, ово се принесе Твоите раби, затоа добар Боже на оние што ова го украсиле и извршуваат спомен, подари им се што проза за спасение и за наслада на Твоите вечни блага.
по молитвите на пречистата Владичица наша Богородица и присно Дева Марија и светиот Николај Меликиски чудотворец, чиј спомен го празнуваме, и на сите Твои свети, зашто Ти си кој благословуваш и осветуваш се, Боже наш, и Тебе слава Ти вознесуваме на безпочетниот Отец, со единородниот Твој Син и пресветиот и благ и животворен Твој Дух, сега секогаш и во веки веков. Амин. Господи Исусе Христе Боже наш, благослови го овај леп и ова вино со Твојот Свет Дух сега секогаш и во веки веков. Амин. Господи Исусе Христе Боже наш, благослови ги лебот, виното и пченицата со Твојот Свет Дух сега секогаш и во веки веков. Амин. Господи Исусе Христе Боже наш, благослови ги лебот, виното и пченицата и умножи их сега секогаш и во веки веков. Амин. Николај Меликиски чудотворец, Ти ја принесуваме, Господи, оваа бескрвна жртва, прими ја во Твојот на небесен и духовен жртвеник, во името на Отецот, амин, и Синот, амин, и Светиот Дух, амин. Домаќин. Ајде. Ајде, грачанчи, ти фатете на рака, домакините. Ајде, земе да се. Не, и ти зафатиш ме. И ти си фамилија. Вујче, земи ги свечио. Ајде. Святи мученици, же добре страдалчество ваше и венчаше ся, молите сяко Господу, помиловати ся душам нашим. Слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвало, мучеником радование, иже проповед Троица единосушная. Исаиеликой, дева име во чреве, и роди сина Емануила, Бога же и человека, востоким я ему, его же величаюште, дева ублажаем. Велико име, Света Тројца, Пресвета Богородица, помагај нам. Велико име, Света Тројца, Пресвета Богородица, помагај нам. Велико име, Света Тројца, Пресвета Богородица, помагај нам. Христос посреде нас, и ќе биде. Христос посреде нас, и ќе биде. Христос посреде нас, и ќе биде. Кршиме лебот. Ајде, Јонче. Уште се молиме за милост, живот, мир, здравје, спасение, прошка и ослободување од гревовите на чедата Божи, Зоран, Љупчо, Зорано, Зорана, Джовани, Александар, Анджело, Орденка, Даниел, Благоја, Косте, Орде, Цене, Јуле, Игор, Милчо, Милка, Славе, Јулинда, Леов, Андон, Благица, Јагода, Кире, Петре, Кире, Ванеса, Дејан, Коле, Снежа, Андон, Светла, Тале и Ружа, Господ Бог да ги помилува. Нека е честито им, честито домакинството, се здрави и живи, по молитве на Светиот Николај, на Мајката Божја и на сите свети. Амин. Дали ќе се пријави некој за до година домакин? Или накнадно? Дали имаме некој да се пријави за до година за домакин? Или Свети Николај ќе го донеси. Ако нема кој да биде, црковниот одбор ќе си биде до година домаќини, да сме здрави и живи и благодариме на посетеноста. Се надеваме дека ќе бидеме многобројни. Ајде уште вода да ја крстиме, па да се нацрпите сите од посветената вода. Бог Господи јавися нам, благословен гряди во имја Господне. Бог Господи јавися нам,
Благословен гряди во имја Господне. Сега ние грешни и понижени да побрзаме пред Богородица и да паднеме пред неа во покаяние. Извикувајте од длабочините на нашите души, побрзани помогнеш, Владичице, зашто загинуваме од многобројните наши прегрешенија. Не ги одвраќај празни Твоите раби, зашто Ти си наша единствена надеж. На Господа се помолиме, Господи помилуј. Господи Исусе Христе Боже наш, благословија водата. Господи се Христе Боже наш, благословија водата и умножи ја на овие Твои чеда. Господи Исусе Христе Боже наш, зашто си свет сега секогаш и во веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи бессмртни, помилуј нас. Святи Боже, святи крепки, святи бессмртни, помилуј нас. Святи Боже, святи крепки, святи бессмртни, помилуј нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Святи бессмртни, помилуј нас. Святи Боже, святи крепки, святи бессмртни, помилуј нас. Во Иерусалим приопштена порта имаше бања, која еврејски наречена Витеза со 5 тремови, и во нив лежеа мнозина болни, слепи и хроми, суви, кои очекува да се раздвижи водата, зашто од време на време слегуваше ангел Господов и ја раздвижуваше водата, и кој прв ке влезеше по раздвижувањето, оздравуваше од било каква болест и да боледуваше. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, во мир на Господа се помолиме, Господи помилуј. За небесен мир и за спасение на нашите души на Господа се помолиме, Господи помилуј. За да се освети оваа вода со сила дејството и слегувањето на Светиот Дух на Господа се помолиме. За да слезе на оваа вода очистителното дејство на предвечна Тројца на Господа се помолиме. И за да биде оваа вода лековита за душите, за телата и за изгонување на секаква непријателска сила на Господа се помолиме, Господи помилуј. Спаси, Господи, људи Твоја и благослови достојание Твое. Победи се православни христијаном нашим, на сопротивнија дарујај и Твое сохрањајај крестом Твоим жителством. По молитвите на светите отци наши, Господи се Христе Боже наш, смилувај се на нас. Амин. Нека е честито и од Бога благословено. По молитве на светиот Николај до година порадосни, повесели, по многобројни да се собериме, да го прославиме неговиот спомен сега секогаш и во веки веков. Амин. Амин. За многу години, Ајде, помош.